претставува љубовта, нели, како тие би го дефинирале тоа и кој тие најмногу сакаат. Па да погледнеме. Драги наши гледачи, добро утро. Кај нас, но и во светот, овој месец, месец февруари, е познат како месец на виното, но и на љубовта. Ние секако ова утро нема да разговараме за виното, но ќе зборуваме за љубовта, затоа што се наоѓаме во основното училиште Браќа Миладиновци, во трето А, во училницата на трето А, каде што можам да кажам дека одлично се чувствувам, дечињата и наставничките толку многу се потрудиле оваа училница да биде толку убава и толку љубовна. Малку подоцна во инсертите ќе видите како сето тоа изгледа. А зошто го велам ова и зошто имам оваа љубовна круна на мојата глава, како и сите овие дечиња кои што ќе ги видите денеска, ќе ни кажат тие самите. Најпрво ќе ни се претстават, а потоа ќе ни одговорат на прашањето што за нив значи љубов. Имам еден прекрасен батко тука од мојата десна страна. Ќе ни кажеш прво како се викаш, а потоа ќе ни кажеш што е љубов. Во ред. Јас ќе го држам микрофончето. Јас се викам Петар и за мене љубов е кога нешто сакам или некој кога сака многу и кога тоа нешто му е убаво. Ти благодарам. Како се викаш, злато ти? Добро утро, јас се викам Михаил Рамов и за мене љубов е кога некој те почитува, ти помага и во тешки моменти, и во добри моменти, и кога те сака и он тебе и ти него. Здраво, јас сум Павел Серафимов. За мене љубов е кога сум дома заедно со целото семејство. Леле, колку убаво, прекрасно, ти благодарам. Повели. Здраво, јас се викам Марко Колевски и за мене љубов е кога целата среќа ќе се сподели. Јас се викам Деја Стојанова, за мене љубов е најубавото чувство кога се сакаш себе си и кога ја сакаш твојата фамилија. Јас се викам Илина Танев и за мене љубов е, ја претставувам кон мојата фамилија, кон моето семејство, кон моите другарчиња, кон моето милениче и кон себе си. Јас се викам Надија Гапик и за мене љубов е кога едно чувство што сите мора да го имаат. Здраво, јас се викам Лана Марија и за мене љубов е чувство што сите треба да го имаат и кога ќе се покаже нешто добро, кога ќе се каже некој добар збор или кога ќе се направи добро дело. Здраво, јас сум Ива Цветковска и за мене љубов е кога цело време сите се сакаме меѓу себе. Здраво, јас сум Ника Димитриев и за мене љубов е кога тоа едно чувство, но има разни видови на љубов. Првин треба да си ја сакаш својата фамилија, својата татковина, животните и највеќе од се, најбитното од се, дека треба да се сакаш самата себе си. Јас сум Ана Поповска и љубов е за мене е чувство што сите мора да го имаат и ни прави убаво на душата. Здраво, јас сум Софија и љубов за мене е кога ја сакаш твојата фамилија и Господ. Јас сум Дарија, се презимам Ветларова. Љубов за мене е чувство кое ни овозможува да сакаме некој. Здраво, јас сум Тамара. Љубов е кога некој, како некој, ти да сакаш друг, како пример мама и тато, да се сакаат. Сум Арна Петрова. Љубов е кога некој ти сакаш или некој он те сака и што си спрема него мил, му помагаш или он на тебе. Здраво, јас сум Тео Поповски. Љубов за мене е кога си ги сакаш своите блиски, роднини и другарчиња, мајки и татковци и тоа. И миленичиња ако имаме. Да. Ајде. Здраво, јас сум Амелија. Јас, моја љубов е да се сакам татко ми, мајка ми, брат ми, се мојата фамилија и баба ми, дедо ми. Секогаш сум сакала да имам. Тука некаде го завршуваме овој преубав разговор со овие прекрасни дечиња и мислам дека најсоодветно ќе биде да го завршиме со една песна, а тие, верувајте, пеат прекрасно. Дечиња, повелете. Повторно се заљубувам во тебе, ко лавиринт. Еве срцево ми е, но само љубовта зинка до тебе пак не донесе.